Во Македонија околу 18.000 деца наместо на училиште се на улица. Според кој голем дел од децата со посебни потреби не одат на училиште, а ромските деца остануваат дома. Голема бројот и на оние кои веднаш по завршувањето на училишниот час заминуваат на работа. На улицата Брзачка Буна во Шуто Ризари има многу деца кои што сакаат да одат во училиште, меѓутоа не можат да одат. Нивите родители не работат ништо, најчесто собираат пластични шишиња или железо. Па затоа велат и немаат пари за да ги праќаат децата да одат секој ден на училиште. Ова е куќата на ужасот. Овде, цели три месеци, таткото ги силувал своите кирки. 7 и 8 години имат. Овде ја изгубиле невиноста. А тука го оставиле за секогаш и своето детство. Од првата детска амбасада во светот Меѓаши одамна побараа поостри казнени мерки за педофилите и за случаите на инцест. Највеќе тоа се повици за злоупотреба, физичко, сексуално и психичко насилство, како и јавувања за педофилија. Спровоцираа детската амбасада Меѓаши да побара казна до животен затвор за сторителите на овие дела. Законодавецот го кажа своето, сега се наред судиите. Станува збор за поддржување на тезата, идејата и на невладината организација Меѓаши да се изрекуваат повисоки казни во кои што влегува дури и до животниот затвор. Почнал да ја попаќа по гентилите, да бакнува по телото. Најчесто тоа се случувало во неговиот дом. Вината ке сите. Прашање е дали нашите педагошко-психолошки служби се толку обучени и оспособени за да може да ги следат промените. Заради да не се прекине тој родителски однос родител-деца, ове тие деца си се враќаат во своите домови. Подобро да стучи, да не бидат други да проса, да прават нешто друго. Стигнавме и до 20 годишнината, а и сами не знаеме како, бидејќи во сите тие ургентни барања за помош на децата погодени од војните, децата кои беа злоупотребувани, малтретирани, силувани, ние не помислувавме на бројки, на јубилеи. Едноставно немавме време за тоа. Предизвиците за детската амбасада Меѓаши не се сега помали од оние кои што се испречија во 1992 година, кога се оформи.
Сега сите знаеме дека е поинаку. Направени се многу промени. Но, за жал, тоа понекогаш изгледа како капка во морето. Има уште толку многу што да се направи и сработи. Децата не обврзуваат на тоа. Да ја продолжиме мисијата повеќе од кога било порано. И покрај многу тесопки и тешки моменти на обстојување. Ние продолжуваме.